седмица на Светата Капија, која што се одржува на 31.1. последното ден јануар месец 2025 година, петок со почеток во 14 часот. Седмицата се одржува во просторите на Општина Капија. За иста го предлагам следниот дневен ред. Усвојување на записникот од одржаната 41 седмица на Општина Капија. За дневен ред. Прва точка, предлог одлука за измена на одлуката за извршување на бюджет на Општина Капија за 2025 година. Точка 2. Предлог одлука за прифаќање на предлог за воспоставување на меѓуопштинска сорадника. Предлог 3. Предлог одлука за примање на донација. 4. Предлог одлука за субвенционирани трошкови за потрошена електрична енергија на ЈКП Гошево Општина Капија. Точка број 5. Предлог одлука за утврдување на оперативни трошоци за финансирање на заедничко јавно претпријатие Регионален центар за згрижување на безбедни милионици и ветеринарно-здравство стационар ШП Каладарци. Точка број 6. Предлог одлука за собствено учество на Општина Капија во реализација на проектот во успоставување на Социјалишен центар за помош и подршка на жртви на родово базирано на семејно насилство. Точка број 7. Предлог одлука за усвојување на социјален план на Општина Капија за 2025-2028 година. По точка број 8. Предлог програма за социјална заштита во Општина Капија за 2025 година. Точка број 9. Предлог програма за работа на Советот на Општина Капија за 2025 година. Точка број 10. Предлог програма за образување на јавна чистота на територијата на Општина Капија за 2025 година. Точка број 11. Предлог програма за заштита и благосостојба на животните, третман на бездомни кучиња, односно нерегистрирани и регистрирани кучиња, затекнати на јавни површини без присуство на собственик за 2025 година. Точка број 12. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во собственост на Република Северна Македонија на подвлачите на Општина Капија за 2025 година. Точка број 13. Предлог општински буџетски календар на Општина Капија за 2025 година. Точка број 14. Предлог решение за разрешување и именување на член на Комисијата за урбанизам, комунални работи и сообраќај, заштита на животната средина и природата. Точка број 15. Предлог решение за разрешување и именување на член на Комисијата за јавни дејности. Точка број 16. Предлог решение за разрешување и именување на член на Комисијата за местна самоуправа. Точка број 17. Предлог заклучок за утврдување на годишен извештај за реализацијата на програмата за активност на Општина Капија од областа на социјалната заштита за 2024 година. Точка број 18. Предлог заклучок за усвојување на годишен извештај за проектот во успоставување на Социјалишен центар за помош и подршка на жртви на родово базирано семејно насилство. Ова одлука за вметнување на точка број 19. Не, на местото на значи ја публикуваме од дневен ред предлог програма за социјална заштита во Општина Капија за 2025 година, од причина што се уште не ни е доставено мислењето. Програмата е доставена до Министерството за социјална политика, демографија и млади. Меѓутоа повратно немаме добиено мислење, ја публикуваме од дневен ред, меѓутоа ја дополнуваме со предлог одлука за одобрување на програма за организирање на манифестација Свети Трифун 2025 Капија, што значи на точка број 8 да биде предлог одлука за одобрување на програма за организирање на манифестацијата Свети Трифун за 2025 година. И точка број 19. Регулување на барање на физички лица. Добро. Кој е за вака предложениот дневен ред и молам на Кенерак? Јас имам процедура. Повреден. Прво оваа белешка до општинска администрација, значи секуваме седница, не оставаме точки на дневен ред, стила точка на самата седница на дневен ред, затоа што му треба да не е дополнителен ден да го ставим на време, а при тоа става точка на дневен ред во материјалите, а на самата седница не дозволуваат точки како ова за програм за организирање на ситуацијата се секретен, така начин. Значи, точките не се спреде, седница е закажана и не би сакал така да се случува тоа течки на точки на самата дневен ред. Се знае седница се закажува, општинската администрација да се испреде тези точки во секој негови простори, ако точката не спреме, општина не беше ставена на дневен ред и
и ако точката не изгледа, исто така ще се наредим на седмия дневен ред. Имайки го предвид дека ова се работи за февруари за Трифон, а сега мора да помине, јас би ја припатил оваа точка, меѓутоа ова со социјалната заштита уопшто не треба да се става. Почнешто администрација се земји се работи како што треба. Добро. Дали некој друг бара процедурално? Пошто никој не бара збор, доставам дневниот ред на гласање, кој е за вака предложение од дневниот ред, мола да рака. 7 гласа, 7 гласа за, 20 имаме одсутни од дневниот, и благодарам. Продолжуваме со седмицата со усвојувањето на записникот на одржаната 41-а седмица на својот општина демократија. Дали некој бара збор по однос на записникот? Ја немам забелешки во записник, затоа што уште не сум го вишол, затоа што записникот не е доставен со материјалот на дневен ред, доставен на работник на Видер. Може да мој телефонен проблем со Видерот, немам да го видам, така да не се изјаснувам околу записник. Дали некој друг бара збор по однос на записникот? Пошто никој не бара збор, го заклучувам претресот и го ставам на гласање усвојувањето на записникот. Кој е за вака предложение за записник? Молам да крene рака. 4 гласа за, дали има против? Дали има издржани? И благодарам. Продолжуваме. Прва точка на дневниот ред, предлог одлука за измена на одлуката за извршување на буџетот на општина Демеркапија за 2025 година. Што молам предлагачот да се изнесе? Значи, ова предлог измена е како резултат на измените на изменувањето на законот за плати, други надоместици на избрани именувани лица, каде што во член 7 се извршени промена на коефициентите во делот на пресметките за плата на градоначалниците на општините. Во делот на коефициент за градоначалник на општина до 10.000 жители, коефициентот се намалува од 2,35 на 2,8. Значи, со измените, овие измени треба да започнат да се применуваат заклучно со пресметката на платите за месец февруари. И токму поради тоа се предложува, значи, измена на одлуката за извршување на буџетот, каде што сум согласувани со законските измени и се намалуваат, значи, коефициентите во делот на пресметките на платите на нашите градоначалници. Добро. Дали некој друг бара збор? Повелете господин Стојанов. Од кога одлуката е излезена во службен вестник, секогаш да стои во властите? Како мислам дека го имате службениот вестник доставено во прилог на одлуката? Службен вестник е време за одлука. Како? 25, што се биде знак од 25. Добра, не ли ви е во прилог на одлуката? 27 декември. Член 17 се неговиот глас. Сакаш да кажеш дека е тоа? 27 декември 24. Тоа е изводот од службениот вестник кој што ви доставили. Таму пише дека е број 272, донесен на 27 декември. Добро, а не бюджетот колку донесе? На 24. А службен вестник е на 27. Да. Со ова измена за коефициентот се коригира кратичен буџет. Колку платно не може. Кој ќе се прави ребаланс, ќе се ребалансира во делот на тој дел. Што намалува Да. приходите, односно платите на началот. Ние не знаехме дека ќе има, значи, измени. Добро. Дали некој други бара збор? Се потенцира, се намалуваат платите. Не се зборуваат. Не само ќе ставка да го нашам. Да. Ставка ги домаш. Да. Само за него. Да. Добро. Дали некој друг бара збор? Пошто никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог одлуката за измене на одлуката за извршување на буџетот на општина Демеркапија за 2025 е ставна гласа. Кој е за предложението предлог? Приликам да го рака. 4 гласа за, дали има против, дали има издржани, кој се издржа. Добар ден. Продолжуваме со
прилог на одлуката ви беше доставена и процена за потреба за состојување на меѓуопштинска соработка и на оваа иницијатива со страна на општина Кавадарци. Меѓутоа во соработка со други општини, вкупно 12 општини, тоа општина Неготино, Градско, Чашка, Лозово, Велес, Демеркапија, Росумен, Валандово, Гевгелија, Дојран и Богданци. Нивнијата иницијатива е за воспоставување меѓуопштинска соработка за поефикасно и поекономично вршење на надлежностите на општината утврдени во Законот за локалната самоуправа, а кои се однесуваат на соработка за унапредување на економскиот развој на општините преку соработка во управувањето со Повардарскиот регион за промоција на поширокиот Повардарски регион како туристичка дестинација и стратешки развој на туристичката дестинација. Јас колку што имам информација, се планира во сите овие општини да се отварат туристички канцеларии кои што ќе имаат за цел поттикнување и развој на туризмот во секоја од овие општини. Ако беше тоа се. Дали некој има прашања по расправа по тоа точка? Пошто никој нема разбор, го заклучам претресот и предлог одлуката за прифаќање на предлог за воспоставување на меѓуопштинска соработка и ставање на предлог одлука половина генерална. Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Благодарам. Точка 2.3. Предлог одлука за примање на донација. Благодарам. Претходно на една од седмиците беше донесена одлука за давање на согласност за прифаќање на намера за донација од Институт за истражување на анализа на политика и Ромалитико Скопје. Сега ова донација е веќе реализирана. Тоа станува збор за поставување на 3 клупи, 2 канти за отпад, 1 табла за видливост во школото во село Прждар. За да се заврши самата постапка, потребно е склучување на договор за донација и каде што во самата одлука е наведена вредноста која што е на донацијата утврдена во вкупен износ од 42.670 денари со вклучен ДДС. Постапката е почната во месец октомври и со ова веќе ја завршуваме со одлука за прифаќање на донација и склучувањето на договорите. Дали некој има разбор? Односно третата точка од дневниот ред. Тоа се средства кои што они ги финансирале тука, меѓутоа тие се пари кои што они ги добиле по некои проекти, мора да ги и они оправдат. Некаде заради тоа е начинот во делот на спонзорство и донации согласно законот. Никој друг нема разбор, да заклучам претресот по третата точка. Ова предлог одлука за примање на донација става на гласен, кој е за предлог одлука на генерак. Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Поминуваме на четврта точка од дневен ред. Предлог одлука за субвенционирање трошоци за потрошена електрична енергија на Јекова Гошева од Белозапет. Во самиот буџет кога се донесуваше, видовте дека во делот на субвенционирање на јавни предпријатија беше одобрен износ од 1.500.000 денара. Инаку од страна на општината од Гошева беше побарена картица во поглед на тоа дали имаат долг кон Невана во поглед на потрошена електрична енергија. Они сметките ги плаќаат во континуитет, меѓутоа ова провлекување на салдо произлегува во тој период кога настана прекинот на субвенцијата од страна на државата. Тие имаат долг кон ЕВА од 1.649.582 денари, заклучно со месец декември 2024 година. И исто како и лани се предлага одлука за субвенционирање трошоци за потрошена електрична енергија на ЈКП Гошева Демеркапија, меѓутоа сега во износ од 1.500.000 денари. Во вкуп месечен доместок за субвенција кој што ќе биде 150.000 денари. Дали некој има разбор по четвртата точка од дневниот ред? Ја прво изненадам кога видов оваква точка од дневниот ред да се става за субвенционирање посебно на Јекова Гошева. Ова беше точка која за 4 години стана за субвенционирање на Гошева, кога беше на Институт за електрична енергија, кој со електрична енергија и така натаму. И тука општина реши да помогне на јавно предпријатие колку скапуването на електрична енергија. Меѓутоа тој период заврши таквата работа, меѓутоа ние понатаму продолжуваме да субвенционираме
почна. Како што сеќам на една од последните седмици дошла на завршна сметка во која што се пофали дека работат позитивно, дека се плачени платите, дека немаат загуби, дека има позитивно салдо и така натаму. И сега повторно ние треба да субвенционираме за електрична енергија. Ако една фирма работи со позитивно салдо, има напред и ние повторно треба да субвенционираме. Ова беше времена мерка, донесена од ночна демократија, заради струите за недостигот, односно постапувањето во таа година, две претходно кој што беше проблем со струите. Друго, општиот таа субвенционира јавно комунално предпријатие Бошева со програмата со паркови зелено, значи целосно им плаќа за одржување на паркови зелено. Програмата за јавна чистота што се носи, значи програмата ја носи општина демократија и извршува јавно комунално предпријатие и со налог што извршуваат своји плаќа. Ако општина демократија им плаќа за одржување на јавна чистота на улици патишта, за паркови зелено, и ако им ја плаќаме и струјата, зашто постапува јавно комунално предпријатие така? Така сега може би со позитивна сметка. Значи, за мене е ова нонсенс, значи ова е надлог здраве памет да финансирам предпријатие што имало позитивно салдо. Да, го субвенционирахме и тогаш се сложихме, кога беше проблемот со електричната енергија, кога беше поскапување, секојдневни пациенти и така натаму, и сите комунални предпријатија, не само нашите, и сите други беа во некоја загуба и така натаму. Сега струјата се на слободен пазар, он си има буџет, може да си купат струја било каде таму, и со позитивно салдо може да се направи така. Јас не поддржувам вакво нешто. $1,5 милиона да субвенционирам предпријатие што работи со позитива, мислам да катастрофа. Јас сам можам да одговорам на Зоран, после ќе извиниш ми. Значи, не беше тоа пред неколку години, тоа беше лани, може да проверите во регистарот на службени гласници кој што ги издава на општината. Значи, ние лани ја донесовме одлуката во месец, мислам дека декември, за да го субвенционираме $1,650,000, значи денари. Инаку во делот на тоа, нели, дека ги субвенцира ги помагаме, мислам дека вие како советници претходно на многу пати ни укажувавте дека општината е таа, тие се ваши предпријатија, тие се ваши установи, па вие треба да им помагате, значи да ние сакаме да им помогнеме, ваше е дали ќе одлучите, нели, дали ќе донесете одлуката, тоа е, значи, ваша одлука. Во делот на програмата за јавна чистота, дека они се извршители на програмата на јавна чистота, меѓутоа имат и трошоци по кои што треба да извршуваат таа, значи ние не ги плаќаме. Не субвенционираме програмата, значи они прават реални трошоци за да реализират програмата, ние само ги плаќаме трошоците по програмата. За делот на паркови зеленило се уште немаме донесена програма за паркови зеленило за 2025 година, тоа беше 2024 година. Здрави, ќе видиме кога ќе испаднеме со програма и какви трошоци ќе бидат. Значи, имам сознание дека од оваа година ќе одат на слободен пазар, меѓутоа и ние, еви секретарот тука, гледаме дека и нашите сметки се секој месец различни за струја, затоа што има големи промени во делот на вредноста на струјата. Така ваше дали ќе одлучите, дали ќе ја поддржите или нема да ја поддржите оваа одлука. Нормално е глава да се помогне да съдържатели общините трябва да помагат на своите предприятия, но на нас не е чудно, че директорът нас ни предложи план и програма, че беше за успех. И сега дали всъщност вие до съдържател, затова ли дадат помощ? Тоа е тој долг, да, што се провлекува меѓу тоа, така се да каже. Беше ли тия долг ставен, дека всъщност они дължат, а тук е се модално приложено? Значи во периодот сигурно постоја, значи тој долг и тој период, позитивното салдо за кварталниот период не значи дека таа има профит, како да кажам, дека не е со загуба. Ќе видиме со завршна сметка каква ќе биде ситуацијата. Значи во првиот квартал може биле позитивно салдо. Во вториот биле позитивно, може би ќе покажеле во третиот, аз зборам, значи, кај нас и во третиот квартал ни покажа позитивно салдо, ќе видим како ќе биде со завршна сметка. Јас би сакал само на кратко, последно што ме следваше разговор, пошто бев председател на тој надзорен одбор на комуналното предпријатие и бев
истина кога електричната енергия многократно беше сколена в периодът на криза, кога беше за електрична енергия. И това ще всъщност се направи да си тия долгови. За жал, електричната енергия сега на свободен пазар, но и това неизната цена не падна. И тогашният се сетявам на разговор между членовете на надзорния и директорът беше, че струята, односно условите на комуналното предприятие, че мора многократно да бъдат зволени, за да може рентабилно да се покрива всеки трошок, който ще го правят. Възпротивно, они вече неколко навърху бяха изключвани от електричната мрежа заради неплатена струя. Защото знаете каква е Евана? Они на дубник имат, не платяш струя, изключват и аз от това доведуваме въпрашване на комуналното предприятие. Трябва да размислите, да доведуваме комуналното предприятие, което е всъщност фирма черка на общината и снабдуването на свобода и село Старато, нали, чистене на сметите, така нататък от цялата община. Чисто само сугерирам да размислим по odnos на не се сложно с нито и председател с вашето предложение, нито с предложението на господица Янса, zato što bez razlika da li imamo programa za javno čistoću, da li imamo programa za parkovi za jednotno javno предприятие, нас не презентираше дека работи со позитивни са. Тава има приходи и разходи. Со тие приходи и разходи, каде ми се должи, планира дека ќе се земат приходи, дека ќе се разходи, така на нас да презентираме дека планираме со позитивни са. Впрочем, миналата година уния поскапа цената на кубик вода. Уште се секирам, работа со позитивно салдо и сега уште не треба да ги субвенцираме, затоа што струјата не била намалена, не била со цени, така натаму. Образложенията не точно. Ако ние понатаму останем да ги субвенцираме, при тоа деносење една програма и еден правилник за работа, што го донесла тука во Сојузот, кој што помина, беа покачувани на коефициентите за пресечен. Ако ние секој во својот дом не знаеме колку пари имаме и колку плата взимаме, ама повеќе трошиме од колку што печалиме, а после тоа бараме од некој друг да ни субвенционира, јас не се сложам со такво нешто. Ако може да се изгорена плата со коефициенти, што правилникот што донесува тука, и при тоа после тоа не носи програма да работи со позитива, јас сега да ги субвенционирам, тоа не дојде во обид. Дали, друг разбор? Дошла и црква на здравата, поднос на четвъртата точка. Предлог реформата за субвенционирани трошкови за потрошна електрична енергия на предложена американка. Доставам на гласа, кой за предложена предлог рука, моля на рак. 4 гласа за, дали напротив, 4 гласа против, въздържане няма. Одлуката не помня. Пета точка на дневен ред. Предлог одлука за утвърдуване на оперативните трошкови за финансиране на заедничкото явно предприятие, регионален център за сближуване на бездомни миленици и ветеринарно здравство стационар в Кавадец. Моля преводачът, представителят на общината да се произнесе. Може да председатели, значи съгласно член 8 става 1 алинея 2 отлуката за основане на заедничкото явно предприятие, регионален център за сближуване бездомни миленици и ветеринарно здравство стационар Шепа Кавадърце. Финансирането на стационарот Шепа ќе се върши от бюджетите на общините, основачи на заедничкото явно предприятие, на начин што секој од общините ќе исплачува поединачен надоместок, кој што се однесува на фиксни оперативни трошоци, со кој што ќе се врши кој ќе се врши квартално на секои 3 месеци. Средствата за секоја општина ќе се утврдува согласно бројот на жители. Значи според овој модел на управување и организациона поставеност на прифателиштето општина Демерхапија, значи на годишно ниво треба да исплаќа износ од 163.355 денари. Добро. Това е некој разговор однос на третата точка. Ова сега, ова стационарот ветеринарно здравство Шепа Кавадърце за сближување на бездомни миленици е проект и ние само поддржаме во некој финалите од формирањето по бенефицијарски за немшни изгорки, така натаму. И сега би требало да го поддржаме. Финансиски сектор за учество на општина Демерхапија гледа за 25 се предвиди околу 163.355 лева. И уопшто не е спорно и треба да го поддржаме. Меѓутоа, разгледувањето материјал што не доставен, разгледувањето дневниот ред,
се поколкуваат две точки, тоа е оваа точка, сега која е оваа точка, пета, се поколкува со точка број 11, држива предлог програм за заштита и високото на животните, третман на бездомни кучиња, односно нерегистрирани кучиња, вика затекнати на јавни површини без присутно сообјање за собствени за 25 година. Сега, општината Димитровград во 11 точка одвоила средства за исто овие бездомни кучиња, а овамо шепака вадици е формирани како регионален центар за здружување на тие бездомни миленијски кучиња и таму оставаме 163.000 денари, плаќани за 2025 и овде исто за само за домикатите не паднати. Многу е Не е воопшто контрадиктивно. Не сум спорен, а поддржувам шепот од самиот почеток и треба да има, меѓутоа сега даваме за 25 пари за шепа на регионален центар, нова точка пише само за општина Димитровград за бездомни кучиња. Мислам, се дублира. Не се дублираме. Разговараме на тази комисија. Не се дублираме, значи воопшто не се дублираме. Представникот од општината ќе Ја не знам, значи може треба да се подсетиме зошто беа тие оперативни трошоци, затоа што во самиот модел кој што не ни беше приложен тогаш, значи тоа не се трошоци за заловување на кучиња. Значи тоа се тековни оперативни трошоци за функционирањето на јавното предпријатие, кој што ги опфаќа струја, значи плати на вработени, имаме таму управни одбори, имаме значи други трошоци, не се поврзани со делот на заловувањето на кучињата. Значи, трошокот за заловено куче и кај шепа дополнително ќе си го наплаќа по куче заловено општина Демеркапија и секоја друга општина. Значи, овие трошоци од 300.000 денари, сега што ги имаме во предлог одлуката, се заради тоа што во моментот шепа нема дозвола за заловување, ние за да не оставиме вакуум период, значи на незаловување на кучиња, мораме значи да ангажираме мислам на тендер, на јавна набавка, економски оператор кој што таа дејност ќе врши, меѓутоа во моментот кога шепа ќе добие дозвола, значи ние тие пари наместо на тој економски оператор би ги плаќале на шепа по основ на заловено куче. Значи овие тековни оперативни трошоци се за функционирањето на самото јавно предпријатие, а не за заловување на кучињето. Дали некој друг да разбори или има прашање? Петата точка. Пошто никој нема разбор, го заклучувам претресот по петата точка и предлог одлука за утврдување на оперативни трошкови за финансирање на заедничното јавно предпријатие регионален центар за згрижување на бездомни миленијци и ветеринарно здравство стационар Шепа од Каладец, остава нагласени кој за вака предложената предлог одлука на Врловната Кенерака. Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Поминуваме на 6 точка од дневниот ред. Предлог одлука за собствено учество на општина Демеркапија во реализацијата на проектот во воспоставување на съветувалишен центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано семејно насилство. Значи ова е обврска која што не произлегува од меморандум за соработка со Сдружение за родова еднаквост Визија Кавадарци од 2022 година, значи неколку години наназад веќе носиме одлука за учество во проектот во воспоставување на съветувалишен центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство. Со меморандумот, значи за општина Демеркапија е предвидена обврска од 82.738 денари за 2025 година. Благодарам. Ова е расправа по 6 точка, да не да разбор. Ова така предлог одлука за собствено учество на општина Демеркапија. Пошто никој нема разбор, да заклучувам претресот и точката предлог одлука да става на гласање. Која е за предложената предлог одлука? Волам да крене рака. Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Поминуваме на 7 точка од дневниот ред. Предлог одлука за усвојување на социјален план на општина Демеркапија за 2025 до 2028 година. Помолам председателот на комисијата да се произнесе. Ова беше Да, ова беше значи прегледа на комисијата за јавни дејности. Инаку изготвувач на овој план социјален за 3 години од 2025 до 2025.
година Општинскиот совет за социјална заштита. Ја не би сакала сега да ги читам сите тие податоци кои што се наведени самиот план, затоа што беа прилог на одлуката доставени и ви ставам на располагање доколку имате одредени прашања. Тука се значи се наведени сите значи услуги и активности и мерки кои што ги врши општина Демеркапија и оние нови кои што планираме во овој период да ги развиваме, односно да ги вклучиме како активности во програмата за социјална заштита, во годишните програми за социјална заштита. Значи, првиот дел е третите податоци кои што ги добивме од институциите врз основа на мапирање. Значи, тука се како релевантни институции Агенцијата за вработување, Центарот за социјална работа Неготино, добивме, мислам, ги искористивме податоците од пописот во делот на статистичките податоци за населението, етничката припадност, бројот, и се потоа податоци од основното училиште, Сдруженијето на пензионери. Утврдени се ризици како социјалните ризици, како ризик од старост и старење, ризик од сиромаштие и ризик од попреченост. По делот на социјална превенција и социјални услуги, значи се наведени кои услуги, социјални услуги во моментот се во општина Демеркапија и оние кои што како нови планираме да ги воспоставиме. И имаме табеларен преглед со финансиска рамка, значи за овој период од 3 години. Дали има прашање, дали некој сака збор, однос на седмата точка? Уште никој нема збор, го заклучувам претресот по седмата точка и предлог одлука за усвојување социјалниот план за општина Демеркапија за 2021-2028 година. Поставаме на гласање кој е за предложение предлог одлука на ова ДНР. Едногласно осудува се за Осмата точка, односно предлог програмата за социјална заштита на општина Демеркапија ја повлековме заради тоа што имаш Во школање сега мислењето, да. Така. И на нејзино место, всушност, ја ставивме одлуката за подобрување на програмата за организирање на манифестациите се за 2020 година од Демеркапија. Дали некој бара разговор по однос на осмата точка на дневниот ред? Пошто никој нема разбор, ова одлука, предлог одлука за одржување на програмата за организирање на манифестациите срещу туризм за 2025 година во Демеркапија. Предлог одлуката ја ставаме на гласање. Кој е за вакво предложение? Предлог одлука во овој генерал. Осудува се за екане. Нема против, нема возражања. Точка број 9. Предлог програма за работа на Советот на општина Демеркапија за 2025 година. Прво описание за точниот. Беше осма точка. Добре. Помнели беше формирана комисија на претходниот совет за изработка на оваа програма. И сега тука се наведени сите оние активности кои што според законите задолжително, значи е обврска на советот да бидат и разгледувани на дневен ред, меѓутоа ова не значи дека само овие акти ги донесе советот, значи се носат и дополнителни програми и одлуки и решенија кои што со тековното работење ќе произлезат од страна на администрацијата. Добро. Дали го прашање, дали некој има разбор? Пошто никој нема разбор, предлог програмата за работа на Советот на општина Демеркапија става на гласање. Кој е за предложението програма, но така. Едногласно се гласа за на поминуваме на 10 точка од дневниот ред, предлог програма за одржување на јавни честоти на територијата на општина Демеркапија за 2025 година.
пошто имаме присутен представникот од А, за точка број 18, значи тоа е од советувалишни, регионалниот советувалишен центар. Мене не е проблем јас да почекам да дојде на ред точката. Вие до која точка сте? А тоа некаде на средина сме, да. Како ми Тоа е одговара? како сакате, може да дадеме предност, значи по делот на разгледувањето на И точка. овако онака седим до краја, ќе дадем предност. Да. Да. Добро. Да, ма плюс това не е така да се каже предоставя. 18-та точка беше на мен. Да. Добро. Значи, предлог заклучок за установување на годишен извештај за проектот воспоставување на советувалишен центар за помош и подршка на жртви на родово базирано средно насилство. Имаме гостин од Визија, да можам да се произнесете точка. Најнапред поздрав до сите, се извинувам на подсмењето. Представник сум денеска за образложување на извештајот за тековната 2004 година на регионалниот советувалишен центар за борба против себено насилство. Регионалниот советувалишен центар, како што знаеме, ги опфаќа 4 општини: Неготино, Кавадарци, Демиркапија и Росуман. Наменет е за помош и поддршка на жртви на семејно и родово базирано насилство од сите овие општини. Во тековната 2024 година во регионалниот центар побараме вкупност услуги од тој карактер, луѓе погодени од таков вид на насилство, жени, поточно 35 кориснички, од социјалната работничка, советување и поддршка за остварување на социјални права, односно ги упатуваме доколку не се во можност или не се во состојба да си ги остварат одредени социјални права загарантирани со законот согласно моменталната состојба која ги значва. Водиле записник за секоја корисничка. Едно од многу важните работи што ги кружиме во самиот центар е бесплатна правна советодавна помош, односно бараме бесплатна правна помош, значи не треба да се плаќа адвокат 8.000, 6.000, 10.000 денара, најмалку толку што е услугата на адвокатите. Обезбедуваме бесплатен адвокат, застапување на судот, застапување во обвинителството од наша страна, во полицијата, изготвување на записник заедно. Значи тоа е еден многу битен процес, доколку жената која побарала помош од наша страна се обрати и целиот процес го започне со наша помош. И ги скратуваме сите дополнителни финансиски давачки, како финансиски, така и емотивни стресови кои ги доживуваме во самиот процес. Јас најнапред ви кажав само бројка, тоа ништо не значи како бројка. Имаме кориснички од Демиркапија, најчесто повеќе не контактираат ради информација. Немаме редовни кориснички кои доаѓаат. Мислам дека е тоа како резултат на оддалеченоста. Кавадарци и Демиркапија сепак треба некои финансиски импликации за да може да ги посетуваат нашите психолошки услуги што ги нудиме бесплатно, исто така. И тие иначе се наплаќаат по многу неприпатливи цени на приватно. Би сакала повторно да дадам еден апел да бидат информирани сите институции во општината кои имаат дотирни точки со оваа категорија на жени, да зават на нашиот телефонски број и во секое време јас ќе бидам присутна во Демиркапија. Значи нема да има потреба да доаѓаат во Кавадарци, него контактот ќе го оствариме преку телефон, а после тоа ќе изнајдеме начин како најлесно ќе го водиме процесот со моја помош и со помош на тимот кој работи со мене, односно адвокатот и психотерапевтот. Тоа би било и најбитно од сета наша работа, како на овие услуги кои се веќе се обезбедени од страна на општината да станат достапни за жителите на Демиркапија. Како бројка вкупно услуги во 2024 имаме дадено 93.
Значи тука спаѓаат сите услуги, адвокатските услуги, имаме спаѓаат и услугите од страна на правникот, кој е бесплатен кај нас, кој работи. Психологот има 35 услуги дадени, бесплатни услуги на жените и на децата кои се или жртви или се сведоци на самиот чин на насилство. Се надам дека овие корисни информации ќе стигнат до Потребни. до тие кои ќе се засегнати со оваков проблем и се надам дека ќе Да, би било, се извинувам, само ова би било добро да ја пренесете информацијата до здравствените установи, односно најчесто таму се исповедаат жените кои се погодени од било каков тип на насилство до општината каде што бараат помош. Сите тие кои се во допир со таквиот тип на жени може да се даде нашиот телефонски број, а од тука натаки ние сме должни и стварно зборот дека че полицијата, да, на самиот процес во полицијата знае да биде многу макотрпен и непријатен од страна на жената. Поминува низ паза, ја се слушува дежурниот полицаец, се чекат инспектор, па на тој инспектор му завршува смената, па го чекат истата приказна, која е толку болна за неја, таа треба да ја повторува неколку пати. Кога оде со нас, ние одиме директно кај што треба, правиме еден записник без присуство на трети лица, односно без присуство на секој еден полицаец кој му текнало да влезе во просторијата и поминува, целиот процес поминува некако по-нетрауматично за самата жена. Истото и во обвинителството. Контактираме предходно со обвинителот, во толку часот ние сме примени од страна на обвинителот и немаме потреба ни од чекање, ни од задржување, ни од дополнителни компликации во самиот случај. А за психотерапијата, тоа се договара понатаму со психотерапевтот кој е работен кај нас и си договараат термини, може да биде и онлайн термини, ако не се достојба да присуствуваат физички и може да продолжат со опоравување или ојакнување на самата жртва после доживеаниот него насилие. За добро. Ovaka, работата ще работи визија информација, откуден карактер и мислам дека од самиот почеток почна да целосно поддршка едногласна и така натаму. Надевам дека е година успешно работува, да може да има повеќе случаи, меѓутоа и еден да и 20 да треба. Така да сум надевам дека и овој процес почна да како да Јас само би сакала за поздравување на Зорската визија. Сакала да прашам до каде стигната процесот со визија да стане дел од државните институции. Да, многу добро прашање, на место прашање. Со самото тоа процесот во еден период беше започнат. За жал не знам од кои причини, јас морам да напоменам, јас сум во својство на член, не како член на визија, неко како менаџер на самиот центар. Сдруженијето визија е од Кавадарци и председател на самото сдружение е Владица Тодорова. Така да лиценцирањето се однесува на тоа да ние, како персонал во самиот центар, треба да бидеме 2 месеци во редовен работен однос, односно да бидеме осигурани и да се поднесат документи и елаборати за лиценцирање на самиот центар. Процесот за лиценцирање на центарот се зависи од информациите на Владица, на председателката на здружението, од финансиите кои може да ги добие од општините. Иначе било тоа улеснително и за општините, затоа што тогаш во тој случај ние како персонал ќе бидеме исплачени од страна на Министерството. Ќе бидеме лиценцирани стручни работници, ќе примаме плата од Министерство за труд и социјална политика или поново сега има друг назив, а трошковите околу одржување на самиот центар се многу помали во однос на месечните примања за персонал.
А до каде е процесот, не знам, би требало да отпочне, но се зависи од исплатата на сумите кои се предвидени со новиот буџет за 2020. И би било добро да се инициира тоа на самата председателка, за да може да знаете и вие да бидете во тек, затоа што како план е ставено тоа само лиценцирање, мислам самото лиценцирање на БВТ. Дали имате други прашања што да се мислите? Пошто никој друг не бара спомнена прашања, го заклучувам претресот. Предлог за заклучокот за усвојување на годишниот извештај за проектот постојачен свалешен центар за помош и подршка на жртви на родово базирано семејно насилство, уставање насилно, тој за предложениот предлог заклучок на делот на Рак. Едногласно 8 гласа за на благодарам. Благодарам. Продолжуваме с 10%. Односно 11 се редуваме. Предлог програма за одржување на јавна чистота на територијата на општина Демеркапе за 2020 година. Дали имаме? Повелете, престанете да читате. Благодарам. Ова е годишна програма за одржување на јавна чистота на територија на општина Демеркапе за 2020 година, која што подразбира чистење на јавни проветни површини и околни простори пред јавни објекти. Програмата е слична како што беше лани, ги опфаќа претежно главните улици и споредни улици и таа е со буџет предвиден исто како лани 1.500.000 денари. Бидејќи опремен материјалот, доколку има некои прашања, би сакал да го прашате за него. Предлог програмата помина на Комисията за урбанизам и СОТТ. Ваква како што беше минатата година, програмата е добро направена и така. Таа помина на комисијата, се најде на седница на дневен ред. Мислам дека најдобро би било да се произнесе човек од Комисијата за урбанизам, господина Петрова, бидејќи имаше некоја забелешка некоја во програмата, али може би со таа забелешка да ја дополни да имплементираме нашата програмата, за да може да изгласаме конкретно. Јас би сакала само да го кажа тоа на комисија и на јавно седница, да се стави дали во редовни, да влезе како редовно чистење, миење на улиците после одредени настани кои што се случуваат во централниот простор. Дали ќе бидат тие воредни или редовни, тоа тие настани ги знаете, не секој да ги знаете кои се. Ако не се влезени во програмата, да влезат како редовни, ако се влезени, да има барем да кажеме, по-често миење на улица. Значи во сека улица е посебно дадено колку периодично треба да се мие во месецот. Кога се има збор за манифестации или празници кога се знаат, значи тука во програмата е предвидено како вонредно, значи бидејќи тие не ги опишуваме како посебни, но може доколку има потреба тоа да се направи. Но тоа го фаќавме со вонредни што се действува. Во што во самата програма стои дека по потреба се дава налог и како вонредни действија се дава чистење или миење на некои простори. По можност на крајот се извештај за програмата да се наведе точно датумите кога Да, може. се вршат тие миење на улиците и по кои поводи. Слично прашање имам јас. Дали се комбинуваат по околната се? И кога се комбинуваат? Дали се чисто? Кажа да го обистанем си порешните. Значи тука се отвара
сватени само по-главните улици, ще се по-фреквентни улици, да. Да, доколко се... Значи по селата има, мислам, исто така се вставени во вондени, бидејќи по селата, значи, не се стават месечни чистини. Значи, само се офатени площадот, главните улици, кои ще се тука во Демеркапија, се останало представено во вондени. Не, добро, може само како Може, да, може да... Овие па најгоре. Да, исто така, да. Може да, Не, истото, значи беше разгледано. Го поречта нека се чисти. Спасов ден, мисленици за Петров ден, пръща во Духов ден. Вчера се не може да се чисти. Не са слободни. Да се помене кога има празник. Не, во лете, значи, тука во програмата е оставен тој простор во вондени денси. Но ние можеме да ја надополниме програмата, така и биде за, мислам, за следната година. Да се биде стрикно. Чистењето се финансира особено напотење од... Значи, 1.200.000 денари се отприлика од општина Демеркапија, а 200 и, значи, таму се наведено програмата. Дел се од физички лица, дел се од правни лица. Имат право тоа, значи имаме и ние фирми во селата, не, далеко од тоа. Така да не се по-малку важни да граѓаните на диференцират некој е мало тука да не. Точно така. Да се малку. Да не се малку. Ние не председателство полиция, не мислам дека може. Што трябва да се малку. А будеш еднаш спорт? Не, тие се ставени во водени. Сега текот реализацијата на програмата веќе не зависи од кај со добровисен веќе меѓу барањата, налозите од инспекторот, реализацијата од страна на Јепа Бошева и контролата од страна повторно на инспекторот. Да, друг бар разбор по овој на 11 точка дневен ред. Што никој нема разбор, да заклучувам така, што си беремо програмата за одржување на јавната чистота на територијата на општина Демеркапија за 2025 година станца. Кој е за продолжение на първа програма, нова мехтен рак. 8 гласа за, няма против, няма въздържани. Поминуваме на 12 точка от дневния ред, предла програма за защита и благосостојба на животните, третман на бездомни кучиња, односно нерегистрирани и регистрирани кучиња за които генерални површини без присуствен собственик за 2025 година. Пошто пред малку имахме елаборација по однос на ова, би го замолил представникот на општината евентуално за дополнително евентуално да се поверете. Чекаме представник. За иста работа, Најпред добар ден на сите. Се надаваме оваа година да ќе биде со прифатилишто што е регионално, тоа но се уште работите не се завршени. Така да мораме да носиме програма да распишуваме парнов тендер, додека не се почнат сите работи. И кај секоја година програмата зафаќа активности што треба да се справуваат, односно заловување, третман на кучињите во прифатилиште кај што се заловуваат, сите тие контроли што треба и за жал повторно враќање кај нас. Така е законот и тоа мора да го спроведува. Предвидени се негде околу 301 изментов буџет,
на тендер колко ще изпаднат, дали ще изпаднат. Ние се надяваме дека около 10 тия ще бидеме. Сега как ще изпадне тендера, так ще толкова почине ще залога. И пак ще кажем с колежката Прожески на комисия правим младе, значи би трябвало да почне да година при фатилището, така да че би има с някакви по-мали цени. И додека не профункционира, ние можем да дадем вак. Програма са тендери, са си тия работа, така да от моя страна е това. Има някой нещо да праша, свободно да праша. Povedete, poštovani svetnici, otvaram raspravu po 12. točka. Da li neko da razgovori na prašenje? Točka biti nema na zgodu, zaključujem pretres od programa za zaštitu od sustava na životnite. To je stavljeno glasan koje je za nakon predloženja po predlog programa do ovog raka. 5 glasno, 8 glasno za, nema protiv, nema odloženja. Добро, хвала на Богу. Приятно. 15 точка на дневния ред програма за изменение и допълнение на програмата за работа в областта на разполаганието с оградено землище в собственост на Република Северна Македония, подражаща на община Републиката за 2020 година. Отново представянето на Хвала. Значи се върши измени и допълнение на програмата за работа в областта на разполагане с градежно землище за 2025 година. Значи, по одобрената годишна програма се менува табеларния пригед за ГП 1.1, където ще се прави корекция за броят на катастрската парцела и се додават нови табели с градежно землище, което ново оформени градежни парцели, които имат можност да бъдат от други непопадни направени. Значи това се за село Кавешница и в село Чифлик. 6 парцели са в село Кавешница и една парцела в село Чифлик. Помина на комисия, не съм да се сложил там на комисията да получи предмет, но чисто представи само причините просто за чифлики, за първите са работи за домове. Дали това землище е землище? Значи тия се в самия тофът на планска тофът на значи посебно в село Корешница. Това програма беше землище, което беше на периферия на селото, но ние с новият урбанистически план, който го оформихме, значи това землище веќе стана в планска оферта на село Корешница. Бидејќи беше под закуп землището, дълго време се водеше поставка за да се тръгне закуп на земеделско землище, бидејќи по правило секој землище koje што влегло во плански оферт на донесен план веќе се губи право на земеделско землище и прекинува закупот. Тоа е направено и веќе се создадени услови за тия граждани парцели веќе да бидат пуштени во поставка за отогивање. А во село Чифлик, исклучено за домување. Во село Чифлик исто така за домување, тоа е во самото село Чифлик и таа е слободна парцела, само што во Чифлик претходно имавме обштат, па се донесе нов урбанистички план за село Чифлик и ова парцела беше некако заборавена. Значи, беше барана, не е заборавена. Не, секој ще било граждан. Ова во Чифлик, во село Чифлик е секој граждан. Од кога е од 2001 година. Претходно била во Охот, се веќе. Точно така. Значи, за да промениш од земјоделско по градежно земјиште, треба да се направи промена на генерален, односно детален план. Да, значи за по-големи градишка е генерален план. За по-мали села се урбанистички план за село. Значи, тия уште порано се има оформено офати кои се граници на граждано земјиште, кој е атар на село, кој е надвор од атар на село, кој е земјоделско земјиште.
А ние кога носиме нови планови, доколку имаме проширување, како што беше во село Корешница, тоа ќе станува збор за проширување и за од земјоделско префрлање, значи во градично земјиште. Во село Чифлик, кога станува збор за ова парцела, таа е во самото село, значи таа секој ќе било градично земјиште, секој ќе било во офат. Дали некој има прашање? Да. Отварам расправа по 13 точка. Пошто никој не разгледа, заклучувам предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за работа во областта на располагањето на градично земјиште во собственост на Република Северна Македонија за пригашање на демократија и ставање на глас на 16 година. Кој е за новата генерација? Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Благодарам. Изменување на 14 точка од дневниот ред, предлог општински буџетски календар на општина Демократија за 2026 година. Думава представник на Председател, значи општински буџетски календар е план на активности кои што се однесуваат на процесот на донесување на буџет. Значи тука во самиот календар ги се наведени сите буџетски активности по месеци, па се до декември месец кога треба да се донесе буџетот. Значи во секој месец, како што кажете, предвидена одредена активност, да не ги читам сега, да не се повторувам. Овие се вообичаени, кои што Да. секој го веќе се гледа. Да. Добро, дали некој има прашање или има разговор? Сушто никој не има разговор, ја заклучувам прекусот 14 точка и предлог општински буџетски календар на општина Демократија за 2026 година. Гласен кој за предлог, молам да генералите кој за, сите сме за, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Поминуваме на 15 точка од дневниот ред, предлог решение за разрешување и именување на член во Комисијата за урбанизам, комунални работи и сообраќај, заштита на животна средина и природата. Помолам саботот на Комисијата за Комисија се заседаваше гласно одлучи до разрешен Александър Галапчев од 15 мандат и за нов член Гурбенова Александър Петов. Благодарам. Дали има прашање? Отварам расправа по 15 точка. Пошто никој не има разговор, заклучувам претресот и предлог решението за разрешување и именување на новиот член Александър Петов да става на гласање за Комисијата за урбанизам, комунални работи, сообраќај и заштита на животна средина. Кој е за рака? Положено предлог, молам да крене глас на рака. Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. Поминуваме на 16 точка на дневниот ред, предлог решение за разрешување и именување на член на Комисијата за јавни дејности. Молам председателе. Исто се науше Александър Галапчев од 15 мандат се разрешува и за нов член во Комисија за јавни дејности се предлага Александър Петов. Благодарам. Дали е това разбор? Пошто никој не е разбор, го заклучувам претресот и ова предлог решение поставам на гласање за Комисијата за јавни дејности. Кој е за рако предложение на предлог? Молам да крене рака. 8 гласа за, нема против, нема воздържани. 17 точка на дневниот ред, предлог решение за разрешување и именување на член на Комисијата за местна самоуправа. Исто во местна самоуправа се разрешува Александър Галапчев и на негово место се избира Александър Петов. Благодарам. Предпоставам да се нема. Кој е за рака предложение на предлог? Молам да крене рака. Едногласно, 8 гласа за, нема против, нема воздържани. 18 точка на дневниот ред, предлог заклучок за исполнување на годишен извештај за реализација на програмата за активности на општина Демократија во област на социјалната заштита за 2026 година. Помолам представник на општина. Значи, од програмата на општина Демократија за област на социјалната заштита во 2024 година реализирани се повеќе активности од област на социјалната заштита. Во делот на социјална заштита, еднократна парична помош, со програмата биле предвидени 150.000 денари, меѓутоа одобрени средства со буџетот на општината се 364, а реализирани средства 297, тоа значи дека само оние барања кои што беа, односно решенија кои што беа одобрени на советот во декември месец, нивната реализација е во месец јануари. Значи, тука се ова еднократна парична помош оствариле 20 лица, односно баратели,
Проектот Општинска корисна работа, Општина Демеркапија секоја година во соработка со UNDP значи аплицира преку овој проект и во 2024 година беа ангажирани 5 лица за 9 месеци, со тоа што буџетот од страна на општината беше 312.123 денари, заклучно со месец ноември, и во другите извори, односно на UNDP 451.000. Проектот Јавни работи во соработка со Агенцијата за вработување ангажирани се 8 лица за период од 1 месец и тука кофинансирањето на општината е 20% или 38.400 денари, меѓутоа додека пак во агенцијата има значи одобрено финансиски средства од 150.600 денари. Проект Народна кујна кој што се реализира уште од 2014 година. 11 корисници, буџет одобрен од страна на Министерството 313.560, а со одлука од страна на Советот во 2024 година беа одобрени 93.000 денари за 6 месеци. Проект услуга Помош и нега во домот, 31 корисник. Ова услуга општината ја обезбедува во соработка со Сдруженијето Хуманус како лиценциран давател на услуга и нашето кофинансирање е само 150.000 денари и обезбеден простор за Хуманус, без место. Социјални пакети, новогодишни пакетчиња на социјално ранлива категорија на лица. Значи тука имаме буџет од 20.899 и 6.709 за новогодишните пакетчиња. Во делот на заштита на децата, еднократна парична помош за новородено дете во 2024 година има 21 новороденче, исплатени се 133.000 денари. Партиципација во трошоци за детска градинка, значи за 2 дечиња, во вкупен износ од 20.840 денари. Со стипендии на ученици и студенти, парични награди за 20 ученици од средно образование, 1 студент и 1 награда за првенец, или вкупно 69.000 денари се исплатени. Субвенционирање на првачињата за 26 првачиња, значи училишни пакети, во вкупен износ од 38.670 денари и здравствена заштита, организирани 2 едукативни трибини во вредност од 6.000 денара. Вкупно реализирани средства во 2024 година се 2.173.801 денар, а исплатени се 2.015.913, како што кажав, само исплатата за месец декември, значи кој што е во месец јануари. Во соработка со Општинскиот совет за социјална заштита реализирани се следните активности. Одржана е трибина на тема вакцинација во функција на зачувување и напредување на здравието, трибина на тема екранизам и технологија, нивно влијание врз развојот на децата, организирана е во неколку наврати хуманитарна акција за донација на храна, како и хуманитарна акција за донација на облека. Потоа акција донира училишен прибор за собирање на школски прибор, исто така за социјално ранливите категории. Трибина одржана на тема укажување на законски прописи за тргување со електрични пиротехници од страна на МВР и одбележување на 16 октомври светскиот ден на храната, како и хуманитарна акција за собирање на зимница. Во соработка со Комисијата за еднакви можности и женско олови е одржана трибина на тема Жените не се само бројки во месец март и во соработка на Советовалишниот центар, тоа е регионалниот центар од Кавадарци, реализирана е активноста работна средба со жени од населените места Корешница, Бистринци и Пржев. Благодарам, госпожица Ганцева. Отварам расправа по 17 точка на дневниот ред. Повежда господин Стојанов. Ова да се има активности за вака за социјална заштита од секоја општина и така натаму. Ја раз да подобрувам вака да колку се сплатени еднократна парична помош и така натаму. Само тоа не е лош пар за поздравување. Мене ме интересира ова на крај што напишае. Што е сега ова соработка со општински центар за социјална заштита реализира се следните активности. И што ова донирање на училишен прибор, облека и така натаму. И сега ми вика ова е тука Комисијата за еднакви можности со женско лоби и Демеркапија организирала трибина Жените не се само бројки. И што сега? Како што знам? Што сега трибина Жените не се само бројки? Па не знам, требаше да дојдеш да слушнеш. Имаше и на веб страната.
може да видиш тоа родова статистика. Со тоа многу битно сега тука за тоа да извештува дека ете баш тие се тука и тоа е најбитно сега во А не е најбитно, меѓутоа како активност него изреализирани е наведено, не е дека е најбитно. Значи Битно тоа за овие активности што се реализира, да ми ставате тука невладни организации напред. Па значи, сепак мора да се работуваме и со такви издруженија и невладени организации. Дали ќе биде женско лоби или некоја друга организација, Куманос или трета, четврта, пета, значи, ние сме должни да реализираме активности се со цел и во интерес на таа социјална категорија на лица. Значи, нас не ни е битно дали е тоа здружение второ, трето или четврто. Битно да имаме соработка. Имаше и трибини таму за екрани за... Да, значи тие се реализирани во соработка со дефектолог. Друга со докторката беше Мими Каровска, специјализа во делот на вакцинацијата, значи Сите активности се во интерес на сите се во интерес на граѓаните, значи во делот на во делот таа трибина, жената не искала бројки во делот на родова статистика, која што е многу интересна, беше разработена, значи, родовата статистика во секоја институција кај нас, во школа, во градинка, во јавно предпријатие, специјален завод. Значи, не знам, мислам, убаво беше да бидете дел од таа трибина, за да слушнете колку жени се застапени на раководни функции, во управни одбори, директорки, советнички, значи, во тој дел беше трибината. Не... Скоро не можеше бара да е Па во поглед на процентите Блаже беше присутен и дека Бројките не се треба бројките се, да, треба ние да се бранат. Да, да. Да, дека би два разговор по однос на 18 точка. Што никој нема разговор, заклучувам предлог и овој предлог заклучува за усвојување на годишниот извештај за реализацијата на програмата за активност на општина ДБКП во областа на социјалната заштита за 2024 година доставаме да се кој за вака предложениот предлог заклучок. Да молам да генерација. 4, 5, вие готовме моци да не? Тегос, добре. Александър. Добро. Значи имаме 5 гласа за, дали има против, дали има задржани, тројца задржани, благодаря. 19. Точка број 19, разгледување на барање од физички и правни лица. Имаме едно барање од физичко лице за финансиска помош по однос на почнат съпружник. Получихме да подариме 10.000 dinara, која за 10.000 dinara сума по физичко барање, да могам да преминак едногласно, 8 гласа за, нема против држани и со тоа ги исцрпивме точката на дневен ред по однос на 42-та седмица, поштувани граѓани на општина ДБКП, поштувани светници, поштувани представници на општинското управа за родена активност и посакуваме убав викенд.